Цветковиќ, вие како ги доживувате реакциите, особено овие кои што одат дури и на линија на закани по животот на организаторите и на учесниците на парадата? Ние следиме состојбата со коментарите, особено на социјалните мрежи, и точно тој тип на коментари се многу чести. Зошто има потреба јавно да се манифестира? Јас кажав дека најголем дел од оваа заедница живее скриено и токму затоа парадата е јавно манифестирање на сопствениот идентитет. Ако хетеросексуалците можат секојдневно да го перформираат и покажуваат јавно својот идентитет хетеросексуален, на ист начин, еден ден во годината, ЛГБТ заедницата излегува да чекори по улиците, за да покаже дека постои, за да биде препознаена и за да, по крајна линија, јавноста и јавниот простор почнува да ги разбира и прифаќа овие тела и овие идентитети кои чекорат по тие улици. Друга коментар кој што многу често се јавува е: на што сте па горди за да излегувате и да парадирате. И јас искрено, може да би сум малку сентиментална, но мислам дека ако некој човек успее да преживее толкова стигма, да преживее искуство на насилство, каде што особено во кај трансродовите луѓе, во нивната заедница е искуство кое што го има 100% во таа заедница, не постои човек во транс кој што не е искусил насилство, стигма, навреди, булинг во училиште и слично, да го преживееш сето тоа, да се исправиш и да застанеш гордо да маршираш, не само во своје име, во име на, како што кажа Кочо, оние кои можеби тој ден не можат, се спречени да дојдат заради страв или заради тоа што не живеат во безбедна околина, но и да го направиш тоа за идните генерации кои што доаѓаат, и те како заслужува медаља, а камоли чувство на гордост.